Механизација и екипи на Македонија пат секција Кочани го исчистија од снег коловозот на патниот правец Р1 309 од Шумската куќа до Пониква на Осоговските планини. Снежната покривка на овој патен правец изнесува 10 сантиметри и истата се зголемува од постојаното врнење на снег. При тоа се употребени 10 метри кубни материјал и 3 тони сол. Наша механизација и екипи работеа и на магистралниот пат А3 кај зафатот кај браната Калиманци, каде што е отстранета карпа и наноси од камен, со што и втората лента од коловозот е оспособена за сообраќај, ни изјави Влатко Јорданов, раководител на подружницата на Македонија пат во Кочани. Од поројните дождови изутринава се отстранети и одроните од камења на магистралниот пат Р1 304 Превалец Берово. Се предупредуваат возачите на овие патни правци да возат внимателно, зашто врнежите од дожд кои се присутни во Источна Македонија создаваат наноси од камења и земја на коловозот.